Почитувани претставници на медиумите, како што знаете, со самото започнување на техничката влада и моето назначување, сум секојдневно во разговор со моите колеги од различни полициски станици. Денеска бев во полициското одделение Ростуше, сега сум во Дебар, потоа продолжувам во Блато. Можам да кажам дека на ова подрачје имаме безбедносна состојба, граѓаните можат да бидат мирни и спокојни, полицијата е на своите работни позиции и се грижи за нив. Од состанокот кој го имав денеска тука, можам да споделам одлични информации дека оваа полициска станица или ОВР Дебар имаат поднесено рекордни 55 кривични пријави за дивоградба, што е за од поздравување. Исто така и по другите параметри имаат одлични резултати, со што говори дека работат посветено за граѓаните да бидат безбедни. Исто така и во полициското одделение, канцеларија која бев во Ростуше, и таму бев запознат со одлични бројки и во тој предел граѓаните се безбедни. Полициското одделение во Ростуше е реконструирано 2019 и таму за прв пат однесовме и базна станица за граѓаните да не мора да патуваат повеќе километри да ги извадат своите лични документи. Од страна на раководството на МВР од 2017 до денеска имаме вложено 17 милиони евра во реконструкција и опремување на објектите и 13 милиони евра за опрема, со што го подигнавме нивото на работа на поголемо ниво и граѓаните се побезбедни. Доколку имате прашања, ви стојам на располагање.